Денеска сме буквално на еден чекор до полноправното членство во НАТО, откако Собранието национално на Франција го ратификуваше протоколот за наше пристапување кон НАТО. Дебатата беше интересна, почна денеска сабајле во 9, со нетрпение ја следевме. Меѓутоа, ова покажа дека навистина процесот на ратификација оди брзо и дека како држава имавме право или со право бевме амбициозни и покажавме дека ова членство го заслуживме и го одработивме. Она што останува, се разбира, е да се заврши процесот само во Шпанија, меѓутоа станува јасно дека ниту една земја членка немаше ниту една дилема во поглед на нашето заслужено членство во Алијансата. Очекуваме истата порака да се испрати и на самитот во Лондон и очекуваме и третманот на нашата држава на самитот да биде како де факто членка на Алијансата. Убавите вести од Париз покажаа дека навистина како држава си ги реализираме своите стратешки цели и убедена сум дека овој државен успех, стратешки успех број еден, ќе ни даде сила да ги завршиме и другите работи.